Македонски и руски експерти дебатираат за економијата во Штип, како дел од Меѓународната економска конференција што организираат Штипскиот и Универзитетот во Омск. Поконкретни теми кои што ќе се обработуваат се однесуваат најпретежно на меѓународната економија, на меѓународните врски кои што ги има Република Македонија и македонската економија со економиите на европските, меѓутоа и на азиските земји и, нели, особено се дава особено значење на комуникацијата на македонските компании со компаниите од Русија. Со организацијата на оваа конференција, Штипскиот економски факултет се етаблира како сериозна меѓународна институција. Основниот мотив за организирање на оваа конференција е да се разменат знаење и информации. На тој начин ние ќе стекнеме можности да се етаблираме себеси на евроазискиот простор како институција од високото образование која што соработува и со стопанството, со бизнис секторот и останатите институции, не само во рамките на нашата држава, туку и во регионот и пошироко. На Економскиот факултет во Штип секоја година дипломираат по педесетина студенти. Ние вадиме одлични студенти, одличен кадар кои можат да се справат со сите предизвици во сите земји и во сите области. Нашите студенти се посебно способени, со јаки вредности, со научна подготвеност и со трајни човечки вредности. Но конференцијата ќе биде и во насока не само на научна, туку и на стопанска соработка со земјите од Европската Унија. Поврзувањето на македонската економија, односно компаниите од македонската економија со компаниите од европските земји, меѓутоа и руските компании, е значајно за зголемување на нашиот извоз, за намалување на тој дефицит кој што го имаме во платниот биланс и понатаму за, значи, развој воопшто на македонската економија на меѓународен план. Конференцијата ќе се одржи во наредните два дена, а на неа ќе учествуваат 20 дискутанти.